Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Ден на учителот. Професија исправена пред многу предизвици. Прегреан кабел причина за пожарот во модуларната болница во Тетово. Стои во извештајот на јавното обвинителство. Политичките партии секојдневно остваруваат средби со граѓаните и митинзи. Прегревање на кабелот дефибрилатор е причина за пожарот во модуларната болница во Тетово кој се случи на 8 септември, стои во извештајот од јавното обвинителство. Во пожарот животот го изгубија 14 лица. Куса врска на прегреан кабел на дефибрилатор е причина за пожарот во модуларната болница во Тетово, според вештачењето на МВР, зашто е доставен извештај во тетовското обвинителство. Како што соопштија од Државното јавно обвинителство, во Основното јавно обвинителство Тетово е доставен извештајот од извршено вештачење на траги од пожарот во модуларната ковид болница, изработен од одделот за криминалистичко-технички испитувања и вештачења при Министерството за внатрешни работи. Согласно издадената наредба од Основното јавно обвинителство Тетово, вештачењето утврдува постоење траги од електрична куса врска на доставениот материјал, подигнат при увидот на самото место на пожарот, како и траги што се значајни за утврдување на причината поради која настанал пожарот во модуларната болница, во кој животот го загубија 14 лица, информираат од обвинителството. Со вештачењето се утврдува дека пожарот настанал како последица од електрична куса врска преку висок преоден отпор во приклучниот кабел на дефибрилатор, со кој се вршела реанимација на пациент во една од болничките соби. Прегревањето на кабелот предизвикало палење во приклучната кутија од продолжителниот кабел на кој бил приклучен дефибрилаторот, полнач за мобилен телефон и уштеден апарат, посочуваат од обвинителство. По воочена појава на пламен, потенцираат од обвинителството, присутниот медицински персонал се обидел да го изгасне пожарот, но тој почнал бурно да се шири во целиот објект, простирајќи се по кровните панели, кон ниските предели на панелните ѕидови и болничкиот инвентар. Со оглед на тоа што сите хоспитализирани пациенти биле приклучени на централниот довод за кислородна поддршка, а со тоа и процентуалното присуство на кислород во целиот болнички простор било зголемено, како и поради настанато оштетување на кислородната инсталација во текот на пожарот, огнот се проширил по целиот објект за многу краток временски период. Кон ова придонел и фактот што во поткровниот простор на објектот не постојат прегради помеѓу модулите, просториите и кон ходникот кој би го забавиле пренесувањето на огнот, велат од таму. Од обвинителството посочуваат дека ова вештачење е само еден од досега обезбедените докази и најавуваат дека се очекува во Основното јавно обвинителство Тетово да пристигнат извештаите и податоците за кои обвинителството има издадено наредби и насоки и до други надлежни институции, како и вештачењето што треба да пристигне согласно побараната меѓународна правна помош од експертски тим од Германија. Велат дека обвинителството и натаму интензивно постапува по предметот и се преземаат и други действија за целосно расчистување на настанот. Од обвинителството информираат и дека по прибирање на сите вербални и материјални докази, по нивно разгледување и анализа, ќе биде донесена јавно обвинителска одлука за натамошниот тек на постапката. Денеска, 5 октомври, се одбележува Светскиот ден на учителите, а воедно секоја година првата седмица од месец октомври им се посветува на децата под мотото Детска недела. По тој повод се организираат активности во образовните установи. Не постои похумана и поблагородна професија од таа да се биде учител. Вака ја опишува својата професија Сонја Трифуновска, оделенски наставник, ментор во Основното училиште Гоце Делчев во Тетово, едуино амбасадор, автор на едукативна сликовница, наградувана на многу меѓународни, регионални и општински надпревари. Токму денешниот ден се одбележува како Меѓународен ден на учителот, уште од 1994 кога бил утврден од УНЕСКО за да се слави учителската професија, со цел да се мобилизира поддршката на наставниците и да им се овозможи да бидат во состојба да одговорат на потребите на идните генерации. Трифуновска вели дека учителот е клучна фигура за развој на општеството.
Учителот ја развива личноста на детето, ги развива неговите способности, вештини, умења, ставовите, исто така го подготвува за сите предизвици во животот. Поради тоа, учителот е клучна фигура за развој на општеството. И тоа на сите сегменти во општеството, како што се економскиот, социјалниот, културниот и целокупниот општествен живот. Квалитетот на општественото живење зависи од тоа какви генерации ќе извади наставникот, односно учителот. Учителот е исправен пред голема и многу одговорна задача, за која што треба да има своја визија и своји методи, како и на кој начин да ги постигне целите кои што ги зацртал во својата работа и само на тој начин може да очекува добри резултати, вели Трифуновска. Во денешно време учителот е исправен пред многу предизвици, како што се дигитализација на наставата, реализирање на онлайн настава, исто така вклопување или интегрирање на интеркултурност, родова сензитивност и инклузија во наставниот и во воннаставниот процес, но исто така наставникот денес треба да се бори да пронаоѓа нови методи, нови техники во наставната работа, за да може да се осовремени процесот на образование и да биде во тек со методичко-дидактичките чекори, односно постигнувања кои што се во светот. Со таквото учење, наставникот ќе може и кариерно да напредува, секако, и на тој начин се постигнува квалитетно образование за целата држава. Светскиот ден на учителот се совпаѓа и со недела на детето, така што по тој повод во училиштето Гоце Делчев се организирани повеќе активности. Една од активностите беше цртање на полигони за игра во училишниот двор, а се со цел зголемување на креативноста во игровните активности кај учениците, на часовите по физичко и здравствено образование, како и на одморите, за подобра релаксација и забава на учениците, затоа што училиштето е нивниот втор дом. Исто така, во холот на училиштето се одржа и изложба, и тоа на ликовни и литературни творби, како и творби на англиски јазик, и тука учениците си ја покажа својата креативност во литературниот и во ликовниот израз. Во рамки на детската недела ќе се одржи и културно-уметнички настан, односно скромна културно-уметничка програма за прием на првачињата во редовите на детската организација. Сакам на крајот да им посакам на дечињата многу радост и безгрижност во нивното детство и да им го честитам Светскиот ден на детето, а исто така и на наставниците, да им го честитам Светскиот ден на учителот и да им посакам постојано да ја негуваат љубовта кон својата професија. Актуелната градоначалничка на Тетово Теута Арифи и кандидатот Дуи на локалните избори заедно со кандидатот за советник Лиридон Диша денес го посетија вакциналниот пункт во објектот на Дом на Арама, откаде уште еднаш упатија апел до населението за масовна имунизација. Значи, со првата доза се вакцинирани 42% на населението, додека со комплетирана втора доза 38%. Сметаме дека треба сите заедно да продолжиме со додавање и зајакнување на оваа кампања за вакцинација, за да ги зголемиме бројките на вакцинирани наши граѓани, имајќи го предвид фактот дека без ниедна процедура денеска е лесно да дојдете во центарот и да се вакцинирате, имајќи го предвид фактот дека се повеќе се движиме кон времето кога се повеќе ќе бидеме во затворени простори и нормално ризикот ќе биде евентуално поголем. Сега помалку луѓе се вакцинираат, тоа не знаеме зошто, но затоа ние сме дојдени тука да правиме еден апел до граѓаните, да им кажеме дека вирусот е се уште меѓу нас и тие треба активно да доаѓаат и да се вакцинираат. Независниот кандидат за советник од иницијативата Подобро за Тетово, Ганјдим Мехмети, на пресконференција побара одговор на прашањето зошто среде изборна кампања за помалку од 9 месеци два пати се градат автобуски постојки. Тој исто така истакна дека во нивната програма се предвидени транспарентност и отчетност на општината, чиста животна средина и град со уредно урбанистичко планирање. Среде изборна кампања за помалку од 9 месеци се менуваат грдите автобуски станици на нашиот град.
без да навлеземе во сомнежите за високата цена, речиси 5 пати повеќе од реалната вредност, општина Тетово со аматерскиот пристап за овој проект ја изгуби можноста да остави белег на град со урбан шмек. Не разбираме зошто со нашите пари и даноци треба 2 пати да градиме автобуски станици и тоа сред предизборна кампања. Зошто ова злоупотреба на народните пари за изборна кампања? Која е цената што ја плаќаме? Дали имаше конкурс за идејно решение? Зошто општината прави недовршени, површни работи наместо да има сериозен пристап? Затоа бараме отчет и транспарентност. Денес сме пред вас со тим на луѓе со докажан интегритет и професионалци, дека со новиот совет ќе му дадеме нова насока на Тетово. Нашата платформа за граѓаните на Тетово има 3 главни столба: транспарентност и отчет, чиста животна средина и зелени површини, и парк и град со одржливо урбано планирање. Ние сакаме Тетово да биде град каде што ќе можеме да живееме, а не да преживееме. Огранокот на ДУИ во Гостивар денес одржа пресконференција пред седиштето на ВМРО ДПМНЕ, каде што пуштаа снимки од изјави дадени од пратеничката Дафина Стојановска во време кога Арбен Таравари беше министер за здравство. Имаме прашање до пратеничката нова партија од нашиот град, Дафина Јовановска Стојановска, која во јули 2017 година, по повод трагедијата во селото Симница, изјави дека тогашниот министер за здравство Арбен Таравари бил неспособен и дека здравствениот систем под неговото водство 3 месеци беше уништен. Прашуваме, зошто им го нудат на своите гласачи да го гласаат овој поединец сега, кој што тие сами го нарекоа неспособен. Од Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ упатија критика за големите количини отпад кај православните гробишта во Тетово. Ова позади нас е реалната слика на односот на општинските власти кон своите граѓани. Ова се градските православни гробишта во Тетово. Секој ден изминативе 4 години граѓаните се соочуваат со грда слика. Смет, остатоци од животни, расфрлано ѓубре. Зарем вака треба да изгледа едно сакрално место? И ако ова не е доволно, да се подсетиме. Вчера се навршија 6 години од почетокот на изградбата на капелата на градските православни гробишта. Капелата се уште не е пуштена, а надлежните се уште не одговорија како е можно фрижидерите во капелата да бидат несоодветни за нивната намена и да бидат користени за чување на месо. Во населбата Поток имаше убаво уреден парк. Сега тоа место е збиралиште на кучиња скитници, а неретко мештаните тврдат дека низ паркот намерно се оставаат коски од животни, смет и она малку зеленило што остана, сега е само исушена трева. А подолу е детската градинка Младост, пред чиј влез се наоѓа исто така мала депонија на ѓубре. Вака ли треба да изгледа влезот на една детска градинка? Ваков ли треба да е ликот на едно од најстарите населби на Тетово? Ова ли го изгласаа граѓаните пред 4 години? Епа доста е. Во својата програма за престојните 4 години ВМРО ДПМНЕ предвиде решавање на проблемот со ѓубрето кај православните гробишта, решавање на проблемот со ѓубрето пред градинката Младост на населбата Поток, реконструкција на улицата Поточка и улицата 134, поставување на фекална канализација и целосна реконструкција на улиците 153, 152 и 151. Партерно и хортикултурно уредување на парковите кај православните гробишта. Изградба на забавен детски парк во Поток. Победуваме. Да избереме промени, проекти и една голема победа. Да заокружиме број 7 за подобро Тетово. Еднакво Тетово за сите луѓе. Алијанса за албанците Алтернатива вчера вечер одржа предизборен митинг во селото Градец, на кој го представи кандидатот за градоначалник Исен Шабани и листата на советници за општина Врапчиште. Ке му покажеме добро на Заев кој дојде во име на желбата за правда, во име на владењето на правото и правната држава, во име на борбата против корупцијата, во име на соборување на режимот, а го изгради истиот режим и уште полош. Ко гледате овој премиер секоја вечер, не поминува недела кога не се обидува да прикрие некој скандал. Дали знаете што му е маката?
Тој се грижи затоа што заедно со неговиот партнер Али ќе ги загубат овие локални избори од Струга до Липково и во Скопје и секаде. А во декември повеќе нема да биде премиер, бидејќи ќе има нова влада, што ќе биде во рацете на албанските политички субјекти, што се грижат за албанците каде и да се. Секој граѓанин од нашата општина е сведок на работата што е завршена во сите области, почнувајќи од образование, култура и инфраструктура. Другите ветуваат 20 години, а ништо не постигнаа. Ние не бараме уште еден мандат со сила, со државниот апарат. Бараме мандат од народот, затоа што сме чисти и горди, со реализирани проекти од над 2 милиони евра. Противниците пак представуваат платформа што ни тие самите не ја разбираат. Кандидатот за градоначалник на општина Јагуновце Дарко Блажевски, кој се кандидира за втор мандат, најавува многу нови проекти за развој на општината. Имаме тука започнато канализациона мрежа во село Јанчиште. После 20 години добија дел, значи, од канализациона мрежа во должина од 3,5 километри. Готов е проектот за село Беловиште, готов е проектот за село Ратае, готов е проектот за село Ротинце, Долно и Горно Орашје, готов е проектот. Значи се чекаат само да ги ставиме во реализација. Кандидатот за градоначалник на Тетово од редовите на ДП сади беџети, доколку биде избран за градоначалник, најавува изградба на паркинг места на Попова шапка, модерно осветлување и меѓу другото враќање на сјајот на ски клубовите. Направимо паркинзи кои ќе бидат користени, значи тука паркингот со катна гаража и доле мало, со тоа што помалку да се штети Попова шапка овој дел доле. А исто така во ридот на Сидол, таму исто да се гради еден паркинг голем, пошто има многу гужба во сабота, недела доаѓаат луѓето од надвор од градот и сакаме на туристите им омотгучиме да се паркират доле и со комбето нон-стоп да се возат горе, 2-3 комби да ги носиме горе, да се скијат, па потоа да ги враќаме назад, со тоа што да не се фати патот, пошто проблем е во времето кога има снег, тука многу е карактеристично, се зафаќа и луѓето не можат да се скијат. Исто така во левата и десната страна ќе се прават паркинзи кои ќе бидат многу интересни за градот и за луѓето кои ќе доаѓаат тука и да се паркират. Што е најважно, ќе направиме организација која ќе се грижи за тие паркинзи и да ги гледаме, нормално луѓето ќе плаќат тука и ќе се паркират, али патот нема да се затвори. Исто така, значи имаме план внатре што треба да се гради, али се со инфраструктура, исто имаме направено план и во мое време сакав да ги направим патиштата внатре, али пошто изгубив не успеав да ги направим и да ги средим. Од 10 години скоро ништо не е направено внатре, значи само се гради, а патиштата остана исти и уличното светлење да биде како треба, куќињата да се потрудиме да ги тргнеме од тука. Значи тие се мои работи, исто така као општина ќе омогучиме на некој начин да им даеме и на другите фирми, не само Елем да има тука ски лифти, него да има и приватни ски лифти, со тоа да имаме мало конкуренција, поради цените што се високи и исто така да се омогучи на некој начин да не чекаме во редот да се качиме во лифтот. Тие се важни работи за овој дел. Исто пунктови кои ќе собират, значи сите горе тие што производството што се производи во Шарпланина, тоа е познато, значи имаме кантарион, имаме боровници, имаме нешто што нема никоја планина друга, ќе направиме и пунктови. Овие не барат некоја голема инвестиција, него само барат грижа на луѓето, а тоа ќе го направиме ние со контрола и така и одржавање на предавање кои треба луѓето да ги учат тие предмети и да знаат како треба тука, не само да се паркира, да го злоупотребат, значи овој дел на Попова шапка. Као градоначалник, ако победим, ќе им омогучим да клубовите да ја финансираме и да направиме нешто за градот, со тоа нашите деца да конкурират исто и да идат надвор. Пронајдена марихуана кај 27 годишен гостиварец, приведен тетовец кој што го нарушил јавниот трети мир. Во продолжение следуваат информациите од билтенот на СВР Тетово.
Полициски службеници на СВР Тетово, Оделение за внатрешни работи Гостивар, ноќеска околу 2 часот и 10 минути лишиле од слобода 27 годишен гостиварец, затоа што при преглед му била пронајдена марихуана. Тој е задржан во полициската станица Гостивар за расчистување и документирање на случајот. Вчера вечер во 22 часот и 10 минути на улица Тодор Циповски Мирџан во Тетово, полициски службеници од СВР Тетово лишиле од слобода 69 годишникот Тетово, затоа што околу 19 часот и 45 минути недостојно се однесувал кон неговата соседка. Тој бил задржан во полициската станица по целосно документирање на случајот во координација со јавен обвинител. Против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Вчера вечер околу 19 часот и 10 минути на улица Илинденска во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово привеле 36 годишен тетовец, кој го нарушил јавниот ред и мир и се однесувал агресивно. По целосно расчистување на случајот ќе му биде изготвен соодветен поднесок. 57 годишникот Тетовско Вејце вчера во 12 часот и 30 минути во СВР Тетово пријавил дека утрото околу 7 часот и 30 минути во близина на неговата куќа физички бил нападнат од неговиот 30 годишен сосед. Се расчистува и документира случајот и против пријавениот ќе следува соодветен поднесок. Вчера во 18 часот и 30 минути 39 годишникот Тетово во СВР Тетово пријавил дека на улица Браќа Миладинови во Тетово бил каснат од куќа скитник. Предходниот месец во Тетовскиот регион биле откриени и санкционирани над 1700 различни видови сообраќајни прекршоци, односно 446 повеќе во споредба со истиот период лани. Во септември годинава, полициските службеници на секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово, во Тетово и Тетовско вкупно откриле и законски санкционирале 1772 различни видови сообраќајни прекршоци или 446 повеќе во споредба со истиот период лани. Во контролните активности, редовни и акциски, поради констатирани прекршоци, од сообраќај биле исклучени 36 возила. Најмногу од исклучените возила имале истечена регистрација на 30 денови, а кај 12 била констатирана техничка неисправност, пред се на сопирачки и на други уреди. Минатиот месец, исто така од сообраќај биле исклучени 239 возачи, од кои 140 управувале без возачка дозвола, 55 под дејство на алкохол, 37 возачи почетници, 4 со важечка забрана и 6 со несоодветна категорија. Во текот на септември, исто така времено одземени се и 91 возачка и 31 сообраќајна дозвола, а изготвени биле 214 писмени предупредувања. Во овој период, поради погрешно паркирање од пајак службата во Тетово, биле подигнати 88 возила. Фудбалската репрезентација на Македонија ги започна подготовките за предстојните надпревари од квалификациите за светското првенство во Катар. Нашите фудбалери во петок играат со Лихтенштајн на гости, додека во понеделник ја пречекуваме Германија во Скопје. Со дисциплина и со агресија, со максимален пристап, треба да пристапиме на тој напред како што ќе следува напред со Германија, да бидеме толку многу фокусирани, затоа што ви гледате ден што се случува во фудбалот, значи секој може да победи, мора да сме поквалитетни, почи за противникот, но поквалитетни сме од нив, тоа да не правиме мовет, но тоа треба да го покажеме на терен, затоа што моје мислење, ако сме 100% фокусирани, мислам дека нема да имаме проблем, но како што кажав, Лихтенштајн аутсайдер е, но видов се на Арменија изеде бот, така да мора со Романија гледа утакмицата, има неколку позиции на 0-0, така да мора максимално да пристапи на овој надпревар за да не дојде до изненадување. Да, се надевам, ни фали победа за поголема самодорба во оваа репрезентација. Не мора да го дам голот, било кој нека го даде, само да победиме и да тргнеме на нагорна линија со добри резултати и се надевам со многу големи успеси. Секој селектор си има своји идеи. Ние го знаеме добро Благо Милевски, јас со него сум работел 5 години. Си има свој стил на работа, иде до крај, така да имавме добри напревари задните 3 утакмици и се надевам дека сега тие добри утакмици ги спроведеме со победа. Така да, моје мислење дека гледам како што сите сме фокусирани максимално, знаеме што не чека, знаеме веќе колку тежи ова
овие две утакмици, затоа што со победа на Лихтенштајн и зашто да не и на Германија, веќе сме во големи шанси за светско првенство. Сигурно дека ќе биде најзначаен поради тоа што ако победиме на тој надпревар ќе влеземе со Германија со добра атмосфера, би рекол. Секако дека сметам дека нема полесен надпревар или потежок, мислам дека секој надпревар е сам по себе тежок и мислам дека треба да бидеме да го дадеме својот максимум, да бидеме прави и се надевам дека ќе оствариме добар резултат. Кога играте за репрезентација, представувате држава, тој притисок секогаш постои. Мислам дека секој фудбалер се носи со тоа и треба да има. Меѓутоа сметам дека не е, како што рековте, од тој тип надпревар. Од друга страна, во моментов еден од најважните надпревари, така што само се припремаме за тој надпревар. Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!